Почитувани гледачи, добро вечер и добре дојдовте. Гостин вечерва во емисијата е Ина Василевски. Добро вечер, господи Ина. Добро вечер, Јанко. Мило ми е што сум повторно тука со вас. Ти благодарам. Двете основни работи заради кои ве покани во емисијата, едната се надоврза на другата, но поинаку. Имено, целиот овој период во случувањата со Бугарија, ми требаше едно објаснување од сесем една друга перспектива и се надевам дека ќе има долго време. А вие сепак како професионално сте во образовниот систем на Македонија и мислам дека сте добар соговорник. Се сакав да поразговарам со вас во врска со реформите кои се најавуваат во образованието. Имено, дали ако почнам малку да се дообјаснам, да ви кажам колку е нивото на неинформираност наша. Значи, се што ние говориме, дали јас, просечно и површно, кој сум заинтересиран, како и сите просечни зон политикон луѓе кои се јавуваат кај мене, луѓе со кои комуницирам. Значи, едното е или се прави лоша работа, или не знам што се прави. Просто ми е неверојатно дека кога е реформа во прашање, еве, ја може би ќе те подседам, не, постар сум многу од тебе, реформите кога усмерено образование, вакво образование, тоа ја го живее во 70-80 години, верувајте дека знаевме сите можни детали, макар и преку весник знаевме што ќе се прави, како ќе се прави, па реагираше. Просто некако имам сега впечаток дека во она едноумие имавме некако повеќе демократија да се го искажеме мислењето за вакви работи, може би не за политички, но за образовниот процес, ова чинел, она не чинел. У овој момент ја стварно не знам што се случува. Што е целата идеја? Те ке се спојувале историја, те ке се бришела историја, те искача ману, те вади ману. Имате ли представа, можете ли да ни објасните вака, прво нестручно, а после и најмногу стручно онака да фатите замаец, што во суштина се подготува и се спрема? Одлично прашање, одлична една дескрипција која би можела најблиску на нашите гледачи да им објасни, да ги доведе до она што е суштински, она што треба да се артикулира и јавноста да биде запознаена. Станува збор еве за овој концепт, затоа и си дозволив ги испринтав материјалите. Овој беше, нели, бидејќи ова власт онака хибридна каква што е, така инсталирана без народна поддршка, со многу флоскули ке-ке-ке, а во реалноста само нели, кјар за една мала група на нови, амбициозни, би рекла, олигарси со провинцијски шмек, кои имаат за желба нели, да станат нешто што сонувале како мали. Веројатно, вие кога бевте мал, Јанко, сонувавте да бидете каубоец или пожарникар. Овие луѓе... Ова каубоец ке одебатираме. Добро. Повеќето од вашата генерација сум слушнала дека тоа сте сонувале да бидете, ќе ми простите, например, овие сонувале да бидат милиардери, не милионери. И цената, и патот за тоа е на различен начин, нели, како им се пружила шансата. Малку сум и цинична, но не сум далеко од вистината, бидејќи видовме дека покрај урнисувањето на севкупниот поредок кој што беше изграден врз едни темели кои деценијски беа градени врз коските и крвта на многу други пред нас кои што го создавале просторот да дојдеме до тоа што го добивме 44-та, цеа така лесно го урнисуваат и го распродаваат, бидејќи не чувствуваат никаква конекција, освен, пак ќе кажам, со она што се нарекува зголемено конто на собствените сметки. Но, она што е реално и што е доказ и кој ја спроведува истата реформа, зборуваме сериозни работи, зборуваме за реформи во образованието, конкретно овде имаме концепција за основно образование и која носи таа концепција. Па морам да кажам, истата министерка, која како министер за труд и социјална политика направи толку многу грандиозни проекти и истроши толку пари и за невладин сектор, и на, би рекла така наречен, подкуп, и тржење за узди на сета она шарена ескадрила која предходно нели ја така ја подржуваше и беше дел од истата, но во реалноста видовме дека
Единствено што послужи е да ни стави уште повеќе прашалници. Јас пред извесно време на Собраниската говорница го поставив тоа конкретно прашање, нормално ударите се по тоа од сите страни, многу интересни и далеко од фокусот на она што беше моето конкретно прашање, а тоа е што мислеше Мила Царовска со деинституционализацијата, значи зошто ранливите категории, децата без родители, говорам децата со одреден физички хендикеп, беа дислоцирани во различни семејства за да им се изгуби трагата, и како таа нели деинституционализација влијае врз психофизичкиот развој на овие индивидуи кои претходно имавме тренд и децени живееа во таква едни социјални заедници и обкружени исто така во поширок круг на нели социјални заедници кои што имаат благотворно дејство во мотивацијата на нивниот нели трасирањето на нивниот личен иден живот како возрасни индивидуи. Тука имаме едно големо нула. Потоа инклузијата во образованието, таа беше заговорникот и ја носеше нели реформата со која што се вршеше инклузија во образовниот процес. Зборуваме за инклузија на деца од ранливи категории, деца со одреден степен на аутизам и друг тип сега на нели на категории на ранливи категории кои треба да бидат вклучени во нормалните текови на пред се во основното образование, но потоа видовме дека од кога ја помина реформата, од кога се истурија многу пари во сето тоа, од кога се направија известни процеси кои што доведува, нели тоа и да биде законски издржано, таа побара и истата инклузија се одложи, чинам, за 2022 година, а еве за една година ќе биде 2022, може би, повторно, ќе дојдат со некоја идеја, истиот проект да се одложи за уште некоја година. За денеска, да имаме една концепција за основно образование во која се врши еден континуиран и паралелен процес со овие други процеси кои што ни се случуваат изминативе 3 години, а им полага нели на овие што се процеси со комисиите и со Грција и со Бугарија во однос на тоа како ние треба да си ја читаме собствената национална историја. Значи, за нив не е битно тоа што над 70 и кусур години имаме изградена државна национална историографија, тоа и минатиот пат кога бев кај вас го спомнавме, и сум го говорила многу пати, тоа не е важно што некој изградил, значи, врз основите на националната македонска држава, конституирана на АСНОМ 44-та национална македонска историографија, што еве ке се согласиме, бидејќи сум дел од академската фела, можам да кажам дека може да има одредени и митологизации, и фолклорот да се предимензионира, и да има одредени, може би, романтизми во истата, но таа е ништо поразлична од оние на нашите соседи. А да не говорам и на голем дел од западноевропските земји. И ако е така, тогаш е право на една национална држава да има своја национална историографија и национална иконографија која ќе ја предава на своите поколенија и на оние сега што доаѓаат по нас, и без да биде, нели, нормално, може би, интервенцијата може да оди само онаму каде што би можело да пусти можност за шовинизам, за агресија, за создавање на негативни фрустрации и така натаму, кои што нормално одамна се и расчистени во нашите учебници. Практично ние толку ги исправме нашите учебници, што, еве, пред некој ден држав испит на правниот факултет, јас сум зачудена и сум, значи, разочарана колку нашите деца, дури на факултет, немаат основни предзнања или не го разбираат контекстот и методологијата кога се говори за историја, бидејќи не можат да се сетат кога ќе им поставите едно основно прашање, Јанко. Кога и каде е создадена современата македонска национална држава? За некој тоа е 44-та, но за некој е 893-та, за некој е 903-та, за некој е 991-та, а за некој дури 2018 година, што говори дека нашиот образовен систем има необходна потреба од реформа, но таа реформа не треба да имплодира бришење и крирење на амеби и на хибридни глави кои што ќе бидат утре комплетно инфериорни према било што што значи корен, нација, држава, конструкција, права, унитарност. Туку треба да им се создаде еден методолошки пристап, се согласува, може да биде земен и некој од терковите, се извинувам, на западноевропските земји, каде што нормално националната историографија ќе биде една од клучните која во развојот на нивниот, значи, психофизички, се извинувам, развој.
Основата, значи, на концепцијата се состои во тоа, во измена на токму тие делови, каде што најмногу се бунат нашите соседи. Така, тоа е целата Абсолютно. Основа? Па тоа оди пара, видете, значи, јас сум многу критична, таква сум и кон себе си, тие што ме познават, ќе ви го кажат истото, но сум и кон другите. Имам разбирање само кон оние кои што имаат желба да учат и да се развиваат. Оти јас истото го мислам за себе. Целиот живот учиме и се менуваме. Не сме истите од пред 5 години. Нема да бидеме ни за 5 години. Фала му на Бога да се надеваме дека ќе бидеме подобри и поспремни. Кога имате еден министер кој што се докажал во една сфера, значи во ново секторот, кој што беше комплетно манипулиран и злоупотребен за да се дојде на власт. И кога ќе го водите министерството, кој што не е воопшто мало залак да се биде министер за труд и социјала, треба да сте сериозен тешкаш, или како се вели, да ви е дебел вратот, да знаете што правите, бидејќи таму се занимавате со најсуштинските и најранливите и најтешките прашања на во македонското општество. Да не направите ништо и да бидете наградени со министер за образование, како што вели мојот почитуван колега Самуил Малчевски, тоа се луѓе кои што во живот не држале креда, ниту сунгер врака, а сега си дозволуваат нас да ни кажуваат како наставници, како предавачи, како научници, како ние треба да се однесуваме и треба да работиме. Тоа многу говори за степенот на сериозност на оваа власт, но и за оној кој што ги одбрал ваквиот тип на ликови кои што ќе ги водат, нали, главните роли во извршната власт. Така можам само да, зато и на почетокот и направив една паралела со действувањето на госпојата Мила Царовска како министер за труд и социјала и нејзиното допирање до образовниот процес со оние ранливи категории преку кои што таа се обидуваше да ни представи, нели, дека одиме напред, а всушност одиме назад, бидејќи ништо не е на дело сторено како што треба, ниту па гледаме некаков резултат од истото, за сега, од нигде никаде, на нетранспарентен начин. Далеко од очите на академската јавност, со сериозно избран тим кој требаше да послужи за покритие за се ова што ќе се обиде да се спроведе и со вршење на еден тип на колатерални активности, каде ги гледам и тоа ќе ви го кажам веднаш, например, тие ги злоупотребуваат музичко со ликовно, за да се покријат она што сакаат суштински да го направат, а тоа е да ја девалвират и да го уште повеќе намалат значењето на историската наука уште од најмала возраст кај младите поколенија, кај македонските граѓани, кај нашите деца. Што конкретно? Па, тие сметат... Што се вашите сознанија? Бидејќи во јавност мене не ми е јасно, ја не наледав вака на некој општо јасни флоскули или заклучоци, и од едната и од другата страна медиумите, да речем и опозицијски и владени, е конкретно ова и ова ќе биде вака и вака, за да имаме една преста. Се некако, еве, вам ви дозволив еден долг вовед, описно е низе. Сега мене ми требаат конкретни факти. Што е тоа што они конкретно замачкуваат и што конкретно тоа ќе носи последици? Можете, имате ли сознанија? Бидејќи, Абсолютно. Како дојдовте до сознанијата кога они толку обскурно ова се во ова? Еве ќе ви кажам, мора ова да го знаеме сите како јавност, ова е битно за секој нас како граѓани, како луѓе кои што сме даночни обврзници, кои што го плаќаме практично ова, иако министерката за образование така, нели, помпезно не кажа, дека ни денар од буџетските пари нема да се трошат, туку со странски пари сето тоа ќе се случува, што уште посериозно, бидејќи една сериозна држава не треба да дозволи странски пари да го решават образовниот процес, каде што незиниот интегритет и суверенитет загрозен. Со тоа се покажува колкав е степенот на свесност и каде не води сета оваа реформа. Дека се наивни покажаат, дека не се наивни, дека е далеку од добронамерно исто така. Секако и во црното има бело, и во белото има црно. Има и добри и лоши страни, но лошите се многу подалекусежни и многу се по на долг рок се конкретно добро замислени. Например, еве ќе ви кажам прво колку ги понижуваат самите наставници. Например, еден наставник треба да предава повеќе предмети. Еве ќе ви кажам, например, моите колеги од факултетот за музичка уметност и колегите од факултетот за ликовна уметност. Ми велат, ние сме оспособени како педагози
во конкретната сфера, дали е музичко, дали е ликовно, да вршиме едукација и да подготвуваме, нели, да видиме потенцијали, развој на таленти, да развиваме когнитивни способности, духовни вредности и така натаму. Значи, не може професор по музичка уметност да предава и ликовно, и обратно. Значи, на времето, нели, кога биле се, кога немало образовен систем, нели, системи кои што биле вградени, кога биле 90% луѓето неписмени, еден учител се. Но тоа си имало и други последици, така натаму. Како го образлушуваат ова, да речам? Па тие бегаат од одговор и тоа е многу интересно. Значи, прв пат се случува во историјата. Зошто еден професор би предавал и музичко и ликовно? Тоа стварно не ми јасно. Мислам, музиколог е музиколог. Тие ги жртвуваат, ни верувајте, Јанко. Тие ги жртвуваат и професорите по ликовно, и професорите по музичко, како и професорите по спорт. Тие се колатерална штета. Тие треба само додат као пандан, бидејќи ако одеа само со историјата, со спојувањето со историјата, со географија, нели, со како се вика тоа, општествен или како е граѓанско општество. Значи, тоа е, како да ви кажам, тоа е кавер, како брада. Значи, тие сега нив ги жртвуваат и нив ги стават паралелно во тој концепт за да се покрие ова што е суштински. Да, тека е така, тогаш и тајмингот погодува. Значи, треба е птен да сме слепи или да не сакаме да видиме за да речеме дека ова не е проблем. Во таа реформа на историската наша читанка и она што им го предаваме, им се предава на децата, за да изгледа дека е севкупна реформа, а не само за историја, се офаќаат и овие предмети. Па еве, ќе ви кажам што конкретно се иде во историјата. Што е тоа што треба и кои се тие предмети што треба да се спојуваат за сето тоа да изгледа не знам како. И па имаат вака, имаат они направено еден концепт, еве го тој концепт, значи е во со нели даваат некакви си општи, затоа ги вртам за да биде нели соодветно да не биде тека нешто нели парафразираме или правиме од тоа, не знам, се вадат на некои проценти, на некои обшти флоскули, препишувале доста за да покријат многу голем дел, значи се потрудиле и така и ги одбрале, еве, инклузивност, родова сензитивност, равноправност и интеркултурност. Еве ги повторно тие сегменти, нели, децата ќе учат йога, што не е воопшто лошо и јас сакам, нели, йога. Но... Али затоа се крена на револуција за на првиот час кога имаше молитва од свештени. Е така. Значи, да, јас почнав со јога, но од кога веќе се осознав и својата, нели, вера си ја дефинирав и станав свесна за тоа и знам дека на пример ом како православна не го употребувам сега пример за тие што се поупатени во вероисповеста, ќе ме разберат секако и вие, Јанко, пред се. Но, ми е обилен збор. Да, но сакам да ви кажам, деца на таа мала возраст не го разбираат тоа. И тогаш им се имплодира одредена филозофска инсепшн. Баш инсепшн, која што подсвесно почнува да ги брише оние традиционални, еве, например, ако зборуваме за православни, каде што се православните вредности, католици, католичките, муслимани и така натаму, значи евреи, било кој кој што е определен така натаму. Албанците ова без проблем? Па не знам баш, па не знам, не сум баш сигурна. Значи, таа родова сензитивност за која што сите ние се залагаме и зборуваме, слушнав еден коментар на една од колешките од универзитетот, која што... Што сакаат да внесат? Знаете, да нема веќе беше... мајка, татко, брак, семејство, како што направија во Калифорнија? Па, тоа е се одамна тие обиди, уште на времето, пред 20 на години тие пробуваат преку нели оние што беа првите невладени да го протнат тој концепт, иако малце потешко во вакви обштества мултикултурни, кај што, например, традициите и културните различности си влијаеме едни на други и се подсетуваме на некои традиционални вредности. Шо конкретно што конкретно сакаат да протнат? Па, пред се, значи, сакаат да ги избришат одредени, сакаат да направат, они ова го прават како една рамка, тука нема ништо дефинирано или срочено. Така, за да може да се фатиме, да, за тоа. И овде ова е како општ еден акт кој што, нели, они тука се, ќе видите, се е тоа општо издржано. Кој ќе одите, например, имате, не знам, вика родово сензитивно образование во изборните предмети, вика каде, како такви, каде што, нели, делумно ќе се стекнуваат одредени сознанија, затоа тека родовите и норми не се фиксни. Тека, значи, што значи? Тоа имплодира на тоа, тека утре можете да менувате пол, тека можете да бидете, значи, замислете, во рана психа, во време кога немате изградени личности, затоа ви реков, јас почав со йога, кога веќе бев сигурна во моите вредностни и морални и етички критериуми, во мојата исправност, во тоа што сум го, нели, традиционално наследила од моите родители, но и сум го прифатила како вистина
и како спас, нели така натаму, и во мојот духовен развој мене не ми е тешко јас физичките вежби да ги правам. Но млади луѓе кои што немаат основни поими и си уште работите им се премногу климави, ако тоа е главното, значи фенси шменси како што би рекла мојата ќерка, тогаш излегуваме од она што е суштински, но тоа е најмалиот проблем. Иако има големо влијание, е најмалиот проблем. Имате на пример обезбедување на интеркултурност. Каков тип на интеркултурност? Знаете ли што ни се случува изминативе години? Повторете ја уште еднаш од почеток. Интеркултурност. Знаете ли на што се мисли? Оне исто што Мирјана Најчевска го заговара, не значи национален национализам, туку граѓански национализам. Оној концепт на одродување на коренот на националната припадност. Преку тој хибрид на представување на некои нели кованици кои што се интегрираат во цел се вкупниот концепт, овие реформи се наменети за оние кои што допрва ќе почнат со образовниот процес. И замислете Јанко што ќе се случи за 10 години од сега, што ќе биде за 20. Ако почне ваква реформа во основно образование и ако ова помине и ако навистина не се направи некаков пресек и не се направи една јасна црвена линија и не се редефинираат одредени програми, тоа до година ќе дојде во средното образование. Дефолтно, потоа ќе се пренесе и на високото образование. И тогаш ќе имаме хибридна маса или млади луѓе кои воопшто нема да го разбираат концептот на националната држава, нема да имаат никакво чувство, ниту емоција, она што го имаме ние внатре во себе, кон собствената родна грудка, и ќе бидат комплетно подложни да бидат прифатени или асимилирани од некој кој што ќе биде подоминантен. И тоа е многу, многу страшно. Има еден друг момент кој што е, например, исто така многу битен. Значи, кога спомнав една од колешките, дала, значи, тоа се малцинство, тоа се избрани и совршено се одбрани луѓе кои што апсолутно не чувствуваат етичка, морална и друга поврзаност со она што тие механички им е дадено да го сработат. Например, истата во дадена прилика, колегите од филозофскиот, кога имале дебата и кога се обидувале да се разберат, рекла, јас не се чувствувам како македонка и мене не ме интересира тоа. Е, извинете, било каде, во било која земја во Европска Унија, ако кажете нешто такво, нема ни да бидете дел од процесот, а камо ли да бидете ангажирани како експерт. Значи тоа се коси со самите вредности на Европската Унија и онде каде што дели владава вели дека одиме. Ја баш не верувам, ја мислам дека ова во Европска Унија поминува сега. Па, не би рекла. Може би декларативно да, може би во Белгија. Но во Франција, ние имаме тука затворена медиумска достапност. Така. Но ако си дозволиме малку да ги прошириме сателитите, или ако одиме онаму каде што нели другите сакаат да не гледаме, ќе видиме дека таму има сериозни протести, дека таму има сериозни прашања, дека не е баш така, дека има одредени струи кои што дури одат и јас многу против тоа. Се што е крајно за мене е премногу дрско и премногу не води кон добро. Но сите овие вака насилни процеси кои што се обидуваат да ни ги имплодираат, а може би таму се пробани, предизвикуваат револт, бидејќи тие имаат едно систематско образование кое без оглед дали вие ќе продолжите во средно, дали ќе одите на факултет, дали ќе одлучите курс да учите и ќе станете некој занаетче и така натаму. Тоа се фундаментите врз основа на кои што ви почива вашата културолошка и национална нитка. Напите се вода да ви поставам прашање. Ако е во суштина само тоа прашање, зошто тогаш се толку ангажирани тие меѓународни фактори? Ако мене ми е познат мејнстримот сега на меѓународната заедница, тоа е трансродов, неодредени гендери, прифаќање на хомосексуалноста, па идење и до педофилијата која веќе се, нели, границата која се повеќе и повеќе се спушта, како во оние најпримитивни краишта на свет, каде договорни бракови имаме уште од 11 години, па и помалку гледате дека се тоа се повеќе се толерира. Што конкретно, имате ли сознанија, кои се тие моќни странски финансиски сектори кои ова го финансираат, пошто, нели, рековте дека министерката изјавила дека ова нема денар, буџетски пари да се трошат народни, сето тоа некој ќе го финансира. Кој? Епа, јас колку што видов британскиот совет, значи British Council, они таму се, нели, произнесува дека од таму ќе има дел од финансиските средства, дел ќе биде од заемот од Светска банка.
од некои информации кои што ги имаме од Фелата, се говори за 25 милиони евра, значи сериозна пара, за реформа во основното образование, која во суштина, како ни рече прво министерката, ќе биде по финскиот модел, па потоа мораше финската влада да демантира, дека тоа воопшто има врска со финскиот модел, па после имавме информација дека од неизвестен или која што рече, нема, тоа извадено од контекст. Знаете како, нив се им извадено од контекст. Спинар мајсторите, твитерџиите, оние, цела машинерија што имаат истора, одлично име пари. Машинеријата, да не значи, се лажеме. Многу пари се тука во позадина. Нивното, и тоа значи, е тоа. Имам чувство дека СДСМ има да владае уште 20 години, точно знаат каде да ги фокусираат парите, изворедно тоа го прават. Таква пиар машина, денеска гледаме еден Трамп, сам на Твитер стана председател. А камо ли да ја развиеше таа мрежа? Гледате дека еден Бајден, Твитер машинеријата го поразија, што се вика, макар насилно. Има една вистина, а добре, таа е дека тие пари и таа мок ким биде, се додека имаат употребна вредност, вакви какви што се. Кога ќе заврши нивната употребна вредност, кога ќе се заврши проектот со обезличување на Македонија, и раскинување нели на целиот концепт на она што ние го познаваме како самостојна, суверена, национална, демократска република Македонија, кога ќе се заврши со тој проект, тогаш и тоа ќе секне и тие ќе секнат и одеднаш ќе ги снема. И во до тоа тогаш ќе помине баги време. 25 милиона евра. Па ја да ви кажам, моето чувство сега, моето искуство, онака, мојата интуиција, плитка и површна која што се имам како водител, далеко од новинар, ведам, ова ќе има успеа, ова ќе помине. Па ќе видиме. Се да, не, нормално, дека, нели како опозиција, секако, дека ќе направите вие што можете во ваши рамки, но 25 милиона евра е прилично голем. Со 500 илјади евра може да ја покрие целата пиар машина. Сега ќе ви кажам, да, тие па само тука работат, само тука фрлат пари, нормално, ќе одберат неколку добро платени. Може ли да те замолам нешто? Во твоите гостувања тука и на страна гледам дека многу сте внимателни во она што го говорите, за да не предизвика после контроверзија или позначно да ги дозволите храна, нафта, гориво на таа пиар машинерија да ви ги изврти муабетите. Но можам ли ја да ви истргна малку од комфортната зона и да ве ставам во зона на спекулација? Ако сакате, прифатете. Ако не, окей, ќе продолжиме со разговорот. Зашто би сакал да шпекулирам? Сакам да шпекулирам кога велите ова за 5 до 10 години. Што конкретно ќе значи тоа за 5 до 10 години? Бидејќи има сега луѓе кои ни 50% од муабетот што излезе од кај вас не го разбираат. Премногу има општ, премногу има академски. Конкретно, што тоа значи? Дека сега ќе ги спојуваме дечко и дечко, ќе ги поддржуваме дечковци да се, или ќе ги откажуваме да се бришат како македонци, или ќе дозволуваме и педофилски или не знам разноразни играчки, вадења полови органи. Ние имаме драматична ситуација ние во Јапонија каде во сексуално воспитување на децата им се врши, средношколци им се врши сексуален чин да видат како се прави. Видете, до таму и да таа радикалошките. Значи, окей. Дали би шпекулирала од ова што мислиш дека ќе испадне? Не, што знаеш? Ако не сакаш да спекулираш, окей. Не говорите. Јас сум секогаш отворена за тоа, иако веројатно сум доста интересна или контраверзна, како велат она. Јас имам една фуснота, не може да се контролира од аспект на тоа што навистина, тоа што го мислам, јас сум академски граѓанин, го кажувам, не мора за секогаш да сум во право, но знам и да се коригирам. Но како и да е, кога станува збор за родовите прашања, тие се суштински прашања. Во Македонија секоја трета жена е тепана од својот маж или партнер. Секоја петта жена е жртва на психолошко насилство. Но исто така, приказната оди подлабоко. И секој трет маж е психолошки најмалку тормозен или од својата партнерка, или од некој близок човек на нели член на семејството. Понатаму, сексуалната ориентација треба да биде право на зрел избор и е афинитет. Некој, како велиме, се попромискуитетни, некои се поконзервативни. И тоа е исто така прашање на вкус, избор, одлука, морал, етика.
оние кои, онаа група, тие се сепак малцинство. Не можам се јас да ви кажам точни проценти, оти мојата работа со родовите прашања. Овде не барам ништо прецизно од вас. Овдека само како размислување да, ве разменуваме. Спекулација. Например, мојата работа уште на самиот почеток пред 20 години во оваа сфера ми покажа дека голем број на сексуалните различности потекнуваат во оние по таму беа поевидентни, па таму можевме да ги анализираме, потоа јас веќе во оние средини каде што се по низок степен на развој кој што имаат по, да речем, и рурални средини и така натаму, но не е тоа услов. И најчесто беа злоставувани, зборуваме сега за момчиња, многу помал процент на девојчиња, кои потоа, нели, сексуалната ориентација изразуваа поинаку, нели, од она што е вообичаено хетерогена и така натаму, што обшто не е страшно, но таму треба да има и превенција и друг тип на помош, пред да одлучат дали сакаат што сакаат. Чувствуваш дека би се охрабрувале со ова да стапуваат во такви работи? Ова дополнително ги потикнува да бидат љубопитни, зашто, Јанко, ке се сетите, кога бевме млади, бевме љубопитни. Тогаш е се сензација. Не го гледаме товарот на животот кој што ке дојде потоа. Ова ти е добра обзервација, дека човек и не мора да има хомосексуални нагони или не знам какви, а и секоја второкласна серија американска, кога зборат, сега ако се сетам, века, а да, кога бев средношколец или кога бев на факултет, експериментирав тогаш. Апсолутно. Експериментирав групен, експериментирав со исти пол, експериментирам, а сега знам што. Е, замислете тоа кај нив како делува. Тие гледаат, еве, например, сега со мојата... А они се со конзервативни. Со мојата кирка го гледа... 99% се конзервативно воспитани. Со мојата кирка го гледавме Холивуд. Баш вчера го изгледавме. И велам што заклучуваме сега на крајот од денот, па вика тоа е се нормално. Јас на нејзина возраст не бев толку децидна, бидејќи самото и општеството и приликите и тоа што за нас било прифатливо или достапно и преку медиумите и така натаму беше, нели, да бидете влюбени во некој од спротивниот пол или да ви се допаѓа некоја фигура од, нели, некој пејач или некој глумец, некој принц и така натаму. Сега тоа се менува. И сето тоа подсвесно влијае, оти пак ја кажам, има луѓе кои што се со вродени афинитети, и тоа е докажано научно, и тоа е во ред. И се што останува во приватноста треба да се почитува, тоа е светост, доколку го прават зрели луѓе и доколку се прави на начин каде што има, нели, доброволност. Но се што излегува надворот тоа, Јанко, се што станува пракса, се што станува тренинг, отвара друг тип на прашања и морални дилеми, и ќе видите уште една паралела. Еве, например, јас имам чест и можност да учам многу за оваа сфера од професорката Весна Јаневска. Покрај другото, професорката Јаневска е председателка на Централната комисија за образование и наука во мојата партија, во ВМРО-ДПМН. И многу добра поента имаше во еден од нашите разговори. Вели, погледај, сакаат ваковска проект со волку силни флоскули, а гледај ги училиштава. И, за жал, немав доволно принтер за да можам со фотографиите да ви ги донесам, но ако ја поканите, сигурно ќе ви покаже подетално и ќе ви покаже каква трагедија имаме по училиштата. Ние имаме скршени прозори, немаат грејење во училиштата. Инфраструктурно не сме подготвени да можеме да на децата да им обезбедиме можност да може да учат во пристојни услови. Зошто да не можеме со 25 милиони евра све може така. Да речеме? Ајде прво да видиме колку сме, како сме, можеме и тоа ако сакате, и тоа е поврзано со, нели, со пописот, да видиме која е реалната состојба, па врз основа на тоа да им помогнеме на децава да имаат услови за живот, па да видиме што е проблематично во нашите наставни програми, па потоа да говориме и за некои малку по-суштински, по-суптилни теми, а далеко од тоа да биде тоа националната историја. Ама рековте дека и тие родови прашања, теми се многу сензитивни, но во секој случај, искрено да ви кажам, ја се сметам за себе за конзервативен, ама имам прилично либерални погледи кон тоа. Например, за да се овозможи родова равноправност, образованието потикнува вклучување родова перспектива на обука на наставниците, реализира наставници содржини кои нема експлицитни родови стереотипи. Мене ова ми се допаѓа. Експлицитен родов стереотип е мажат да иде на работа, жената да седи дома. Мене ми се свиѓа тоа да не допре до децата. Да не им никогаш у памет да бидат они мачоси, а жените нивни домаќенки, него да биде равноправен партнер на љубовта, а они за љубов не учат во школу. Мене ова ми се допаѓа, на пример.
Наставните со одржаници избрани така што водат грижи, девојчињата и момчињата се обезбедат позитивни модели за идентификација. Е, кои ќе бидат тие позитивни модели за идентификација? Родител А и родител Б, старател А, старател Б, многу им се, значи вака, пак ќе ви кажам, кој ќе видите вака и дали затоа и колеги се тоа, ваде. Дали тоа, например, на деца кои немаат родители или деца се од денеска се повеќе и повеќе од, да речеме, дисфункционални бракови, дали навистина би им било подобро на такви деца кога мајка и татко, знаеш, немаат сите мајка и татко. Ајде да не збориме за мајка и татко. Знаеш, тука е некаде таа емоционална, да речеме хумана ова. Сега да не збориме дека сите јадеме со сребрена лажица, ќе збориме дека јадеме. Еве, ја имам мајка и татко, да не ми љубомори, да не му е тешко, да не се чувствува различен. Јанко, како се постигнува тоа? Јас сум порасната веднаш, значи моите родители живеат одма за одзади домот за деца без родители 11 октомври. Што ми кажеш, јас сум од Кочорацин, каде што од левата страна беа Буџованите, од Лазар Колечевски до сите, а од другата беа сите оние пробркани од таа жива беда и сиромаштија. Ние имавме деца кои гладуваа буквално кога ќе дојде. Видете, јас имав соучесничка. Имавме 10 да речеме ултра богаташки прасиња и имавме остатокот кој беше јати беда, али не спојува заради тоа да се почувствувало еднакво. Напротив, многу полошо беше. Јас па мислам обратно сега. Децата од домот. Јас па мислам обратно, ќе ви кажам на пример зошто, бидејќи гледавме и ние една друга реалност. Ние што имавме родители. Гледавме што е разликата. Дури честопати нели порано не беше страшно ако ви кажат ако не си умен ке те однесам ондека и така натаму и така натаму, но исто така и тие деца доаѓа и гледаа позитивни примери. И голем дел од нив денеска имаат семејства, се изградени личности, се почитуваме секој пат кога се видиме. Ама ја верувам дека сето тоа може да биде споделено. Јас збориме она што ќе се изучува. На пример, ја немам проблем да изучуваат ако веќе кога збориме кај биологијата. Нонсенс ми е, сега ја не знам кај ќе го учат или не учат, не знам што ќе бришат, што нема да бришат. Бришат и така натаму. Бришат или бричат на крај ќе испадне. Бричање мозок кај децава. Во суштина не може да се одбегне веќе хомосексуалност. Хомосексуалност е веќе мейнстрим во цел свет. Ако ние се правиме луди и не внесеме во образовниот систем, ќе ги оставиме децата да учат од интернет. Кога стана проблем хомосексуалноста? Еве, значи еден многу мој близок вака ми кажа: "Ние знаевме во нашето мало кои луѓе имаат различна сексуална ориентација." Уште зборувам времето 70-тите години. Никогаш никој не ги пипна тие луѓе. Не е точно. Они еве, беа, например, јас такви они, сознание имам. Ти имаш такви сознание, ја ќе ти кажа. Најди, еве, нека ти помогне некој од твојата партија, што е близок до МВР. Значи, константни и постојани прогони, полициски, од страна на комунистичката полиција, овие што се нивни наследници, кои ги апсеа и ги тепа. Беше неморалност, беше едноставно го загрозуваа обштеството. Они заради тоа се крија, они да. Не се крија заради мене. Во Америка, ја бев диджокеј, ние пораснав со хемосексуалци. Абсолютно. Но, мислам, нонсенс ми беше да ги размислувам поинаку. Да. А работата е, тие луѓе стварно имале трауми. Ама не од трауми од луѓе како мене, сега Абсолютно. Што јадат бурек. Него од луѓе, од полиција, од системот, нив ги гушеше. Последната голема афера, тоа беа можеби најблиските луѓе на Бучковски, кој работеа после во неговата фабрика, во 90-ти години, не знам дали се сеќаш на аферата спуштени гаќи, да, апсењето во МНТ. Точно, да. Ти текно е? Да, знам и за кого кој, знаеш. Така. Е, тие се тие после што пишува извештаи, јас сум бил хомофоб, јас сум бил ваков, таков, добро, нели? Добро, и да се оженети, така, добро. Нека им е со среќа, ама од мене никогаш го немале тој проблем, ниту од конзервативците. Они си го имаа од нивниот систем. Тоа се истите структури за кои сега они работат. Јас истото го мислам, Јанко. Истото го мислам, бидејќи светот се менува и ние мора да се менуваме. Колку сакаме да бидеме конзервативни, не можеме да ги судиме. Кај ја памтам оваа афера и човече. А тоа е дружбата со Никола Младенов. Ама знаеш што, има уште една работа што треба да знаеме. Во рецет, одредени сегменти да се дискутираат и да се разработуваат и да се расчистуваат одредени стереотипи е еден момент. Друго е да извадите ваков процес, да направите
ваков осврт на концепт за основно образование и ќе ви кажам, многу е важно таймлајнот. Се прави во момент кога се случува најголемиот удар и бришење на македонскиот национален и културен идентитет. Ај ќе збориме за и тоа. И тоа е она што е најстрашно. Ај да идеме малце уште една сфера, искуство од светот. Фински модел, дрн-дрн, јариња. Ја знам дека да ги разбудам, Финска ќе им треба 3 минути да ја најдат на Google Earth, а камо ли да им го дадам глобусом. Знам ја колко е писменоста на македонски политичар подпросечен. Што сот ми е следен? Најеклатантен пример се... мора малце подолго. Прво, дека тие антагонизми не застаруваат ни по децени и во многу попрогресивни обштества. Последното големо светско футболско првенство кое се одржа во Германија, не морам тебе, на гледачите изборам, извини вака што ќе го искористам, беше големата тепачка помеѓу британските и германските навивачи. Британците пијани, седнати среде Берлин или Минхен негде и почнуваат да ја пеат песната «Има 10, there's 10 bombers in the air, there's 10 German bombers in the air». Има 10 бомбардери германски во воздухот и тоа се повторува, но дојдоа британските авиони и станаа 9 бомбардери. Па дојдоа 9 бомбардери во воздухот германски, а 8. И тоа бесконечно се пеа. И тоа иритира човече. Тоа и да не знаеш што пеат, иритира. И сега седнати, германци ја ги слушат и на крај почнува едно општо тепачка. И човек се свестува и вика, чекај, овдека нешто не е во ред. Значи, овдека од Втора светска војна им стојат антагонизмите, луѓе кои се четврта генерација, нема допир со војната каде што уште беа Европска унија. А од друга страна, па позитивен пример, највише ако се имаат колено, британците и не го јадеа стапот историски толку од Германија, колку што го јадеше Франција. Франција беше масакрирана. Геноцид извршен, не беше тоа војна, геноцид, тоа беше што во Прва светска војна, во Втора светска војна, добро и британците, ајде, линија Мажино и така натаму, гинеа и они тука. Лондон беше срушен целиот. Да, гинеа во Франција, во секој случај. Но како го надмина британците, французите и германците, и како е во нивниот образовен систем, ја еве не знам. Еве прашува, како е надминато во основните училишта, они сигурно не учат. Цитроен е веќе фабрика во Германија, француска фабрика во Германија. Границата нивна е формалност. Јанко, многу едноставно, тие се помирија. Преку, значи, ЕЗЧ, како пут на Европската заедница да се гради, преку концептот, преку економскиот стабилност, преку изградбата на новата Европа. Почна да создаваат услови кои не веднаш, но по 10, 15, 20 години овозможија да почнат да развиваат диалог. Но диалог исто како и респект. Значи постепено именување и во учебниците. Видете, ние можеме да вршиме одредени известни Ама не можеме уште ние по партизанското од 57 година, ние уште сме со тој памет, ги мразиме бугарите. Не, никогаш, вака, ќе ви кажам, тоа е најголемата грешка. Ама ќе ти пуштам секој... Кој ги мрази бугарите? Секој втор македонец. Не е точно. Не е тоа. Еве ќе ви кажам мојот професор Поповски на времето што ми кажуваш. Ама не ми кажувате луѓе поразбрани. Негова колешка, професорка бугарка, општо не е. Рани 90-ти години. Доаѓа во Македонија. Ова ми од мојот професор останато од почетоците мои кога почнав да работам на факултетот и многу ми се тие драги спомени и така во овој период па често се спомнувам оти тогаш многу учев и сакав да, нели, да се изградам како нели национален геополитичар и историчар и ми беше многу значено да вложам секој напор, нели, да го опфатам секој совет и секоја насока. Тој велеше вака. Колешката од Бугарија станува Македонија независна држава, нели, се случува дисолуцијата од поранешната Југословенска федерација и таа се качува на автобус, доаѓа во Скопје, се симнува на автобуската станица, онде кај Свети Димитрија на времето и оди по улица. И ги прашува луѓето што ги среќава: «Вие сте бугари?» Значи, не е така. Затоа ви го велам. И тие викат, не. Што сте, југословени? Македонци. Македонци и така натаму. Албанец, некој ќе се појавил, јас сум ром и така натаму. И таа потоа оди во Бугарија и го пишува тој труд. И вели, не постои свест за бугарска припадност.
еве се ослободија нели од Југославија, не се веќе дел од федерацијата, сега можат да бидат што сакаат и да одат кај сакаат, ама тие се чувствуваат како македонци. Моите колеги во Софија истото го велат. Пред некој месец бев кај господинот Куритаров, ваш колега, во Софија, доста, да речам, удирен новинар, бидејќи е слободумен, нали, таквите како нас, не можат да имаат или да се надеваат на мирна старост. Постојано има стресови прашања и дилеми. Но човекот исто така беше многу дециден. Тој рече, ние, нормалните луѓе, значи не сакаше да говори за политиката, се огради од политичкиот естаблишмент. Апсолутно немаме проблем со вас како засебна нација. Проблемот го прават одредени ликови кои имаат такви национал-романтичарски идеи кои си потекнуваат од 19 век. И ние, истото и јас го кажав, и тој се согласи. Ние мора да најдеме, рече, нова парадигма. Апсолутно. Врз основа на нова парадигма ние можеме да дискутираме со Бугарија и тогаш може да дојде ова е за вториот дел во емисијата. Кажи ми, како во образование се постигнува мир? Ми избега од прашањето, Ина. Не може да постигнеме мир ако имаме нетранспарентен однос, ако имаме купи-продај. Како успеа, еве, во Британија не успеало образовниот процес да ги надмине тие стереотипи, германците се лоши, ги мразиме, они се нацисти и така натаму. Французите тоа го надмина. Како го надмина? Знам во Германија како е надминато. Добро, во Германија имаше многу поинаков пристап, а таму не смее да се спомне. Не смееш црно да облечеш. Одлуке бидеш испрашен. Но како во Франција образовниот? Не. Кој ќе добие Франција образование? Само да ти го кажам ова. Еве, секој германски канцелар кој што до ден денеска ќе стане канцелар, знаете ли каде ја дава заклетвата? Кога стапува на функција? Во американската амбасада. Зошто? Бидејќи тие се уште под надзор на поздвоените нели, okay. Обсервации. Што се учи во Франција и како они постигнуваат 40 и кусур години немаат пипнато ништо во сферата на историјата. Историјата се учи како фактографија, се учи низ примери, се учи онака како што се учи секаде во светот. А како се надминуваат стереотипите? Стереотипите се надминуваат со соодветен и пристапен начин на кој што можете да им објасните на секоја нова генерација со која што ќе може да биде прифатливо тоа што етапно треба во текот на образованието неколку пати да го повторат. Колку е пипаво ти да знаеш тука, дека... Тука не го гледаме дека, тоа, Јанко. Дека некој ти колел фамилија, ти праќал у концлогори и така натаму, да не ти предизвика омраза, а да го гледаш како фактографија. Ти си академски, академска сфера. Ја не можам да го очекувам тоа од некој обичен човек кој ќе го фати емоција. Ово, овие тепале и така натаму, и така натаму. Не се сите возвишена свест просветлени, значи обичниот ум, детски, како ќе прецепира? Лоши чичковци. Како сега ќе? Они успеа, не е тоа германците, тоа се нацистите. И они многу елегантно... Направија дистинкција и немаат проблем, ама видете, ние овде имаме проблематизирање на истото. Ние тоа го фашистичкиот окупатор. Ама кој беше фашистичкиот окупатор? Тогаш допираме една друга тема, која ама што многу ја внатрешна. Па ја допираат, сакаат конфликт. Планот не е добронамерен кон Македонија, ниту па има суштина која што треба да има... Не навлегуј во тоа ако не даеш конкретен пример што е планот. Видете, планот јас не можам да ви го дадам, но можам само една работа, Јанко, да ви кажам. Она што се има за намера со она што е фактичка состојба се две различни работи. Океј, јас ве предупредив, ќе продолжиме во вториот дел. Одиме кратка пауза. Ајде, со образованието ви благодарам за објаснувањето, господјо Василевска. Колку толку добивме, морам да признам, се уште ми е матна сликата. Некако, морам уште нешто да кажам. Некако нашиот разговор тече флуентно и мене ми е доста, да речам,
има многу аспекти кои што можеби не сакај ги пропуштаме, но што треба да потенцираме? Ова прв пат во историјата се случува да се прави ваков тип на реформа без да се направи јавна дебата. Што беше јавност за Мила Царовска и за оваа власт? Тие ја објавија оваа концепција на сајтот на МОН. Истата имаше датум, значи до 20 јануари, до пред некој ден, да ние сите можеме на неја да дадеме своји мислења и размислување, да им ги пратиме во МОН, па тие да ги разгледуваат и повторно истава комисија, заедно со министерката, да одлучуваат што тоа е прифатливо, што не. Што е далеко од транспарентност. Втора работа. Преку партиските директори извршија притисок врз училиштата и врз наставниците. Извлекоа од таму поединци кои што ги ставија во една неприродна ситуација да бранат нешто кое што и самите не веруваат. И сега, ако направам една паралела со она што се случуваше на времето со оној закон, контраверзен закон кој што и го стартуваше, нели, шареното лудило или шарените револуционери, моите студенци кои што беа дел од шарена револуција, така го нарекуваат сега, па ја ме си дозволам и јас, стануваше збор за неколку членови во тој закон кои што навистина беа дискутабилни и сите ние укажувавме на истото. Но не доаѓаше во предвид да се дискутира без да се праша и да се испитат мислењето на севкупната академска фела, па затоа и тој закон, кога се виде со колкав притисок се отфрла, па ќе кажам, иако имаше само неколку членови кои што беа дискутабилни, кои што можеа со амандмани да се сменат, беше повлечен и потоа, нели, кога дојде новата власт, да донесат нов закон за високо образование, кој е далеко под стандардите на она што се очекуваше. Дадовте ли вие своји мислења и предлози? Да, имаме, значи, како партиска комисија, централната партиска комисија, заедно со поширокиот аудиториум, но пред се, тоа би сакала да кажам, бидејќи ова е надпартиско прашање. Ние како ВМРО ДПМН и нашите коалиционни партнери бевме и сме цело време активни и следиме и будно целата, значи, на располагање ни се сите интелектуални капацитети на сите, значи, индивидуи кои можеа, нели, да пристапат и да ги дадат своите сугестии и своите забелешки. Но исто така морам да кажам дека на ова исто така му предходеше и реакцијата од Институтот за македонски јазик, Институтот за национална историја, Филозофскиот факултет, Педагошкиот факултет, Факултетот за музичка уметност, Факултетот за ликовна уметност, ПМФ да не заборавиме, пред се географите, сите има свој став кој што беше обединет, заедно, значи, како круна на сето тоа, секако највисокиот и најстариот универзитет во Република Македонија, Сенатот, нели, како и пред неговото представничко тело, Сенатот на науким, се произнесува дека ова реформа е далеку од сериозна и бара преиспитување и преработка. Арно, ама ништо од тоа. Не, ништо. Што се случи потоа? Да не заборавиме. Влегуваме многу во ова, ни треба време за ова другова историска аспект. Ние ќе зборуваме и за тоа, но се тоа јанко е поврзано. Да не заборавиме, председателот на МАНО имаше сериозни и издржани забелешки и сугестии до Министерството за образование и до владата. Тоа се занемарува со што? Се одбират тројца вечно политички подобни академици. Колешката Јасна Котевска и ги запраша за некои академски кредибилни факти кои тие секако нема да може да ни ги одговорат, бидејќи изостануваат овде. Нека ми простат, едниот од нив ми е и многу драг, но фактите говорат контра нивните, да речам, сервилни активности кои што ги прават во овој поглед, за да ни докажат дека ова реформа, вака како што е, треба да биде поддржана. Апсолутно не. Кога ќе биде ова нагласање? Па се уште сме во фаза на, нели, на неисчекување, бидејќи утре имаме комисија за образование, но се уште оваа тема не е дојдена. Завршивме ли со образованието и со реформите? Сакам да се заблагодарам. Што ќе направите вие во ова? Кога ќе дојде ова, ќе го кренете во воздух? Мислам од галама. Министерството за образование и наука. Собранието, како ќе им се спротиставите? Дека ќе има и протест, дека ќе има и реакции, и дека оваа реформа нема да може така да ја спроведат како што замислеле, бидејќи е неиздржана. А секако, ја повикувам, бидејќи пред се сме разумни битија, ја повикувам да се одважи и прво да дојде во собранието, кое што и го даде мандатот,
и да реферира пред нас како пратеници, како народни представници, секако да можеме да ги повикаме и колегите од академската фела, и пак ќе кажам, реформа во образование, исто како и реформа во правосуден систем, не може да биде партиско прашање. Тоа е надпартиско прашање и бара широк национален консензус. Тука се согласувам, иако они имаат сега и друг проблем со матурантиве, неочекувано изреагира и побара бойкот на второво полугодие заради они, многу интересно што они се бунеа прилично заради тоа екстерното тестирање што беше воведено кога вие бевте на власт како партија зборам. А вамо во матурите едноставно ги преоптеретија со изборните, така што гледам дека матурантите не се задоволни. Јас сидојка ја прашав мојата керка која е матурант и која ја прашав, реков, што е тоа што суштински вие сакате да го постигнете? Два предмета. Да, и таа вели, поради што се ова што матурирав, се случуваше, ние сме, речиси, неподготвени за да можеме да понесеме толкав товар. И бидејќи минатата година се направи одстапка, а беше многу помалку времето кое што беше изгубено, нели, во однос на, нели, адаптирањето со короната како започна од март месец и карантинот и сето тоа, а сепак државата им овозможи да прескокнат матурата и да не мора да ја полагаат. Ние не бараме да бидеме комплетно ослободени и да не бидеме проверени, но бараме да се дадат два основни предмети, секако мајчиниот јазик како задолжителен и еден изборен меѓу, нели, математика или некој странски јазик. И така натаму заедно со таа матурска тема која што треба да ја изработат и тоа да биде едно финале на нивното, едно како заокружување на нивното образование, значи средното образование, и на тој начин да можат и, нели, голем дел од децава денеска, не знам колку сме запознаени сите, но еве поголемиот дел од нејзините другарчиња веќе сериозно аплицираат надвор на некои странските универзитети, сите се во некои подготовки, секако оние кои што ќе останат во Македонија сакаат да бидат подготвени бидејќи веќе имаат отприлика представа што би сакале да прават понатаму. Така што мислам дека и тука се гледа нетранспарентноста, тука се гледа немањето на сенс на министерството и тука има уште еден негативен кредит на контото на госпојата Царовска. Да идеме сега на тема што и стручно вам ви е поблиска, а тоа е историјата. Ме интересира една работа, бидејќи доста објаснувавте и кај мене и на телевизија. Ме интересира сега една поинаква перспектива. Бидејќи, ако тврдите дека сте навистина интелектуалец, професионалец, академски високообразувана, вие би требало да имате доволно толеранција за разбирање и од каде доаѓаат некои работи кои доаѓаат. Иако некаде низ разговорот вие ми протнавте дека е тоа се само некои ситни на некои врхушки, народот не мисли ово. Не е точно, господјо Ина. Бугарија има стрикна политика на непризнавање на Македонија и македонците и македонската историја, почнувајќи од нејзиното окупирање и говорот, да не ви го пуштам сега, документиран, каде што аплаудира целото собрание, така е, кога е окупирана. Значи, која е перспективата нивна? Ние знаеме само нашите реакции. Дека тоа е лага, дека ја знам кој сум, се спротиставувам. Но, не ја знам, бидејќи си ја знам својата историја, знам јас кој сум, но не знам како се они индоктринирани, како е нивното гледање на историјата. Значи, они која викаат, вие македонците сте бугари. И ние тоа многу вулгарно. Ја не верувам дека и они толку плитко тоа, они секако дека имаат некакви објаснувања и трудови и книги, знам дека постојат. Што имате од сознание и вие што познавате, а би требало да имате сознание, што, на што им се нив базира? Ви давам 15 минути, објаснете ми значи, гледиштето на бугарите. Може ли во 15 минути да ни отворите очи врз што се они толку убедени се дека се во право? Јас ке се потрудам. Ако нешто, да, ако нешто препропуштам, да, да го побиеме, зошто е тоа, вака, не е така. Јанко, зборуваме за два века. Многу добро Виктор Рудометов во македонското прашање, тој е едитор на таа многу интересна збирка на текстови околу македонското прашање, уште во својот вовед, професорот Јован Донев ке каже дека
македонското прашање најповеќе, значи беше поврзано со турското прашање. Зборуваме за 19 век. Има историски ремонстранци кои можеме да ги гледаме и да ги генерализираме. Велам да ги генерализираме, а не да ги присвојуваме или да ставаме печат на тоа вака било или онака. До Берлинскиот конгрес 1878 и бугарите, како и македонците, како и србите, како и останатите, беа дел од турската или османската империја. Од Берлинскиот конгрес наваму тие процеси се развојуваат бидејќи веќе се конструираат и се утврдуваат државотворните конструкти. И ние како наука честопати говориме дека на Балканот прво се создава државите, а подоцна нациите. Македонија не е дел од овој концепт. Кој го градеше концептот? Ајде ќе одиме уште малку порано на почетокот од 19-тиот век. По Наполеон. Знаеме дека Наполеон е големата дисторзија во европскиот абсолутистички свет и дека од него наваму не е ништо исто. Некои го споредуваат со Хитлер, јас немам таков став. И повеќето кои што малку подлабоко ја работат ова негово влијание на ширењето на француската хегемонија. Но дефинитивно остави длабока трага во разбирањето и во сваќањата кои одеа паралелно со индустријската револуција на почетокот на 19-тиот век. И зошто го говорам ова? На Виенскиот конгрес 1815 година, петте европски сили, оние кои што беа, нели, прифатени, кои што беа дел од евроцентричниот, христоцентричниот концепт на Европа. Некои го викаат вавилонски, но тоа е пежоративното значење. Градат одредени концепции кои во текот на 19-тиот век ќе доведат до крај на неистиот, нели, до креирањето на југоисточна Европа, тоа е посебно на делот на Балканскиот полуостров на изродување на државни конструкти, кои сега кои се замислени како сателити, се замислени како едни проекти, се замислени како едни остварување на одредени потврди или процеси кои што се требаше да се случуваат, како што беше, например, создавањето на национална Италија, подоцна создавањето на национална Германија или обединувањето нече на германските градови држави. Онај мало обединување без Австрија. Оттаму, така е креирана и Грција. Креирана Грција и останатите балкански држави не се креирани, морам да ви кажам и тоа, врз основа на концептите на германците или на британците. Иако германската историографија многу романтизирано, пак речам во 19 век, создаваше одредени објаснувања како би можело да си го објасни своето создавање, бидејќи предходно, нели знаеме, дека тие беа под австриска хегемонија и ги контролираа од Виена, предходно беа Свето Римско царство на германскиот народ и беа, нели, како племиња обединети и беа има задача, нели, која што се контролираше од Ватикан. Она што е клучно и што треба да се свати е нивното гледање на хеленската иконографија и фолклор и тоа романтизирање, нивната германска историографија ги наведе да создадат искривени гледишта кои многу светски историографи ги имаат побиено, но општото разбирање ги има утврдено тие факти, така натаму и тие не се многу вични да го дефинираат или да го редефинираат тоа што го сгрешиле. Преби редефинирале една мала нација како што е Македонија. Понатаму, да не одам премногу во детали, но она што е клучно е дека царска Русија, како кога почнува да ги шири своите разбирања, кога почнува да влегува во концептот на, нели, европскиот концерт и предистиот да се креира, длабоко фасцинирана од пруските вештини, од одредени западноевропски концепции, но и од отоманското, нели, она представување кое тогаш владееше со југоисточна Европа, имаше една своја визија која малку напредуваше пред останатите европски држави, а тоа беше сваќањето дека ќе треба да го обезбеди излезот на топлите мориња. На кој начин го направија истото? Тоа е за време на Екатерина Велика, руската царица, се креира концептот за освојување на Босфорот, Дарданелите и Солунскиот залив, т.е. Мореузите. Преку овој концепт, зашто секоја сериозна стратегија, државна стратегија, креира планови за 100 години,
Та не е адхок стратегијата, не оди да руши сега ми текна веднаш и одма, туку тие создаваат пат по тој пат по тоа нели се движат и останатите така натаму и на тој начин се конструираат и како печурки никнат низ Отоманска империја држави национални. Во текот на 19-тиот век или ние она што го познаваме како преродбата. Во тоа време, во тој неизин концепт, та прво и ова треба да се знае за јавноста, исламот како нели водечка религија, државна религија на Отоманската империја, за евроцентричните, христоцентричните европски држави е неприфатлив, тие го игнорираат неговото битисување. Тоа е за нив неиздржано. Па и ќе видиме тека истиот модел во посвеста или во позадината влада и до ден денеска. Та исламофобија која што се роди, па нели стана урбан тероризам и искривени факти во однос на исламски тероризам, што е многу навредливо за исламот како религија. Но тоа се факти и тоа се, како се нарекува, тоа се навики, тоа се пренесени знаења и ставови кои што тие ги имаат изградено и тогаш. Од таа причина, царска Русија пред останатите 4 европски сили, на крајот од 18-ти, почеток на 19-ти век, креира визија за нејзино идно проширување, т.е. нејзиниот интерес е освојување на мореузите. Но нормално, освојување на мореузите, врз толкаво население, врз толкав еден концепт, кој што е веќе во рамките на еден империјален поредок, како што е отоманскиот поредок, во едно општество каде што со животот бил многу на повисоко ниво од некои од тогашните западноевропски земји во апсолутистичка смисла на зборот, па и со византиското претходно искуство кое што го имале овие етнички групации и религиозни групи. Во таа смисла таа ги креира идеите за возобновување на Византија или мегали идејата. Мегали идејата подоцна стана Грција, креирањето на национална Грција. Потоа концептот за голема Бугарија, која што исто така беше замислена да биде голем руски сателит на Балканот, но секако ние ја видовме само на карти, а тоа е за време на по-руска-турската војна со Сан-Стефанскиот прелиминарен мировен договор и подоцна со нели неговата ревизија на Берлинскиот конгрес, кој веќе го споменав од 878 година. И третиот концепт на руската великоцарска стратегија во однос на југоисточна Европа и мореузите е секако креирање на голема Србија. Оваа голема Србија најдолго траеше и ја видовме фактички како беше од Вардара до Триглава во текот на 20-тиот век, прво со Крвската декларација 917, па потоа со креирање на кралството на Срби, Хрвати и Словенци, па подоцна 29-та минатиот век кралство Југославија, па повтора светска војна народна федеративна тука и така натаму. Треба да го бараме така одговорот на Западот да им контрира на русите со формирањето на Грција. Па видете, значи вака, они кога ја... Иако денеска се чувствува една силна поврзаност помеѓу Грција и Русија. Вака, и па и кај Бугарија исто така, таа Бугарија формирана благодарение на русите и така натаму. Но, то, друга, пак затоа ви кажав на почетокот и тоа треба да го имаме во предвид кога разговараме со нив. И затоа, например, нема широк консензус, нема широка дебата. Нашите колеги, кај што, например, во двете комисии, кај што би издвоила еден, двајца, што можам вака да кажам дека им се восхитувам, останатите се многу обскурни во однос на своето знаење и својата анализа како би можеле да представат на еден вистински начин, на еден не зборувам на вистински македонистички начин, туку да представат реалната слика на геополитичките, знаете, кога работите во оваа сфера, вие не можете да почнете само од тесното, од ситното, мора да видите и поголемата слика. Господја Василевска, вие во овој момент избришавте патос. Нивната... Јас честопати тоа го правам и им го кажувам во очи, тие тоа го знаат. Тоа е, ова е страшно, бидејќи ја ги ставав во овој, да речам, разговор, ги ставам на исто ниво. Предпоставам дека се исто колку вас образувани, дека знаат, дека науката кажем, е наука. Дека, ке се дозволам може... да кажам нешто сега, пака да не ме сватите погрешно. Јас се сметам себе си за младата генерација на историчари. Јас не сум класичен историчар, јас сум геополитичар. Таква ми е струката, сум историчар на право пред се. Ама една од главните елементи кои што се моја академска пасија и љубов е македонското прашање, македонизмот. И кога сакам да ја одбранам или да ја дескрибирам Македонија,
Јас морам да ги знам и позитивните и негативните аспекти на македонското прашање, за да можам да му помогнам на македонското прашање. И тоа е мојата цел, и така пристапувам. Грам вистина дека ние сме измислена нација, не. Дека ние немаме корен, дека сме некаква вештачка творба. Не точно. Зошто тогаш Тито толку се заложи за нас да не направи држава и ќе ми дозволите да, и ова да ни го дозволи она да се еманципираме како па, народ и нација. Вака сега ќе ви кажам, српскиот терор, зборувам српски терор, тоа е во времето на кралството СХС, се во оригинал Кралевина СХС, кралство СХС под основа кралство Југославија. Бугарите. Со Видовденскиот устав, јас тоа го работам во мојата монографија за Версај и тоа ми е струка. Значи, јас сум експерт до меѓу... Мислам дека ми оставивте, ми подаривте да, ваша книга. Мислам дека оставив. Мислам дека е тука. Тоа ми беше многу битно да го напишам, се реков, не знам, тогаш беше како прашање на живот или смрт. Како да насетував, може би, еве, некоја интуиција, може би само се случило така, случајно се поклопиле енергиите, но како и да е, јас таму со многу голема внимателност ги собрав, ги прибрав сите статистики, сите можни документи кои што можеа да се најдат и кои што морам да тука да го споменам, не сме тоа да се забори. Професорот Димитар Гелев, колкава работа заврши со преводот на дневникот на Милер, на самата Версајска конференција, тоа издание на Правниот факултет, капитално дело. Само со ова дело, мислам, дека Димитар Гелев треба да биде академик во Македонската академија за науки и уметности. Мислам, со толкава љубов и ентузијазам го направи тоа за Македонија, за македонскиот народ. Што јас сум благодарна што сум била во процес да го наблюдувам неговиот процес на работа и да го гледам како тоа излезе во јавност. Но мене потоа ми помогна, нели, во работата на мојот магистериум и докторат. Не се. Таму точно е прикажана фактографски состојбата со прашањето околу Македонија и македонскиот народ. И зошто македонското прашање не беше дискутирано, веќе ви кажав, во концептот на руската царица немаше предвидено создавање на држава или концепт Македонија. Има проблем, кој што сме го говорили многу пати предходно. Малку е езотеричен, малку е и инфантилен од страна на големите сили, кога станува збор за Македонија и македонизмот, бидејќи сите тие сакаат да се облекуваат во рувото на Филип, посебно на Александар, но никој не сака да допушти дека тоа е можно да трае и да има свој континуум. Може би и ние не сме имале среќа, но пак би рекла дека таа можност беше дадена од страна на Маршалот, би рекле, но тоа е, не е само Маршалот. Тука седат многу други концепти позади и многу други, да речам, соображенија, а едно кое што се занемарува од нашава историографија, а кој може би моите колеги не го знаат кога седат со бугариве и кога зборат, или се прават недоветни, затоа книги не се фрлат без оглед дали се од Југославија, дали се за Тито биографија или било што. Се тоа се чува и се чита, зашто секаде може да најдете некоја причина зошто некои работи да ги одгатнете. Меѓу другото, во ако видите 43-та, додека е Маршалот на Вис, сега веќе сме во 20 век, Втората светска војна е во ек, таму оди делегација на чело со Методија Андонов Ченто. И тие разговараат како двајца лидери, еден со друг. Маршалот ги кажува плановите на Народно-ослободителната војна, а Ченто му реферира состојбата со Македонија. Меѓу другото, на таа средба на Вис, 43-та, не можам толку да се сетам детално за датумот, ќе го проверам кој сака може да ми се обрати, ќе го најдеме парчето. Но она што е важно е дека Ченто му го прашува Маршалот, што ќе правиме по војната? Нели, ова е сега, ама после треба да мислиме. И Маршалот му вика, вие застанете покрај нас, а по Втората светска војна, кој ќе се формира новата држава, нели, кој ќе се реформира новата држава, нели, пак од Вардара до Триглава, тоа било целта на Тито, ќе има посебна меѓународна конференција во која што ќе се заседава и ќе се дискутира за статусот на Македонија. Значи, тука говориме, Ченто говори за сите три дела на етничка Македонија. Не само за Вардарската бановина од предходно или Северна Србија, како ја викат, Јужна Србија, простете, а нели подоцна она што стана Македонија. Туку се говори и за Пиринскиот и за Егејскиот дел. Бидејќи тие се природни етнички
територијални граници. Сада ќе ми залепа 300 етикети, ќе почат ова све да го извртуваат, но нека дојдат на моите часови, па нека слушат и нека одат и кај колегиве, не знам што предаваат тие. Не се објаснувајте, молам. Но она што е важно е дека тогаш е удрен договорот дека Македонија ќе биде независна држава. Ќе ви кажам уште еден момент. Се случува Авној, па се случува нели Асном, па се случуваат процесите, па Македонија нели се ослободуваме и така натаму. Почнува да се крие. Имаме шизофрен однос на Бугарија. Бугарија на почетокот нели на раб да стане дел од Југославија, потоа. Па тука се дискутира, тука е исто многу важно. Тоа, да. И доаѓа до еден голем пресврт во целата. Коментерната беше работа. Играше тука улога коментерната, но се разбира тогаш и начело на бугарската држава беше еден македонец, тоа е Ѓорги Димитров. И во тоа време, значи, тоа имаше предност пред маршалот, во однос на симпатиите од страна на Сталин, кој повеќе го преферираше него како посоодветен во концептот на идеологијата. Не во тогашната идеологија. Мислам, во тогашната идеологија. Но сепак, Јосип Броз Тито тука ќе изигра една многу интересна игра, а таа е поврзана и сигурно тие што не следат имаат своји предци кои што го настрадале со тоа прашање, а тоа е нели познатото собирање на Скопскиот плоштад за одење нели на Солунски фронт. А истите се пратени на друга страна. И така натаму, а потоа и добро дисциплинирани, бидејќи македонците беа пратени во првите редови за да бидат дисциплинирани, тоест екзекутирани. Па тие не им биле важни, јас така би го рекла тоа, ако тоа е колатерала. Ако не се лажам, имало и некакво стрелање кај Скопско кале за тие што има за тоа никогаш не се дискутираше. На пример, јас сум внука, мојот дедо е суден, бидејќи 45-та по симнување од планина, нели заедно со партизаните, суште 4 доктори интелектуалци. Му пишуваат на Ченто, ти нас ни кажа дека Македонија ќе биде обедината. Што е оваа работа? Нормално се уапсени за 2-3 сати сите, осудени на смрт, корнети ногти во Идризово, горени со цигари, тепани. Како непријатели на државата. И така натаму, и тоа си остава трага потоа и кај нивните потомци, и така натаму. Да, но се сепак, на во концепт, видете, и самиот маршал, тогаш, бил свесен дека тоа е тоа и дека има одредени граници кои што треба да се почитуваат и нормално него како неговиот афинитет беше да го задржи конструктот на она што претходно се формираше како кралство на СХС, но да не влегува премногу во некои разварски. Но тогаш Македонија беше покриена со Југославија. Проблемот повторно се разоткри кога тој плашт се трна и кога Македонија повторно им проблесна во очи. Едноставно, тоа беше неиздржливо за оние кои требаше да земат или своите историски книги да ги редефинират, или да платат репарации на оние невини деца, бегалци и фамилии што ги сфрлија насилно од домовите. Нормално, тоа никогаш нема да се случи. Или да уништат една мала нација, еден многу помалку броен народ. И што е целта на бугарите сега? Што сакаат да постигнат? Видете, бугарите имаат неколку пил. Треба да редефинираме. Се спомнуваше Тито, сме го сакале да го избришеме. Не знам, ова да избришеме, она да избришеме. Имам еден гостин кој напише еден роман за Тито. Интересно, вика, не можеш, вика, ти Тито да го избришеш од учебници, вика, а го нема у моментов, вика, во историски тие учебници. Децата не го учат. Кога, вика, еден Хитлер го има, а е негативен. И треба да го има, затоа што е историски да факт. Ама сите треба да и Ченто да го има. Ама го нема ни Ченто, така сега е. Го нема ни Тито. Така се, децата ништо не учат. И сега да. Се исчашува историјата кај нас. Врз што сака да постигнат бугарите? Видете, има неколку работи што сака да ги постигнат. Прво, пред се и над се е романтизмот, кој што си го влечат од таа Санстефанска концепција. Понатаму, онаа изјава на цар Борис, кој што вели Македонија е централниот рубин на бугарската круна, и се автентично да не го пренесам. Како британската кралица ама за Индија, е, кога вика. А тоа е таа приказка. И сега, тоа е нели да се излезе например, ние сакаме на Солун, нели сите, кои што сме емоционално врзани. За нас Солун представува не територија што треба да имаме, туку емоција. А ова кај нив е и емоција и територија, но исто така и многу пореални прашања. Како влегува во Европска унија, Бугарија почна се празни.
И тие имаат проблеми со турското малцинство и со ромското малцинство и се многу шовинистички внатре, иако се европска држава, немаат баш добар третман кон овие две малцинства, кои што имаат повисок наталитет и се така доста по, да речам, веќе и грлати, бидејќи, веројатно и тие се нели еманципираат и сакаат да имаат поголемо учество во бугарскиот живот, а тоа не им е баш така добро овозможено. И нормално нив им недостасува православно население, значи со словенска нели основа која нели тие лесно ќе пребојат во бугарска. А и ќе ви кажам зошто. Вие можете да видите и мојата монографија, но тоа го има и во други книги. Има неколку екзодуси на македонците, уште од крајот на 19-ти, па почетокот на 20-ти век, посебно за Балканските војни, но многу повеќе со Версајскиот систем, тоа е со договорот со поразена Бугарија, таа е условена да го потпише и договорот за доброволна размена на население помеѓу Кралство Грција и Царство Бугарија, тоа е Нејскиот договор. Со Нејскиот договор, со Нејската конвенција, многу голем број на луѓе од Егејскиот дел се испратени, значи само со торбулиња во раце, на бугарска граница. Пашич става дзид, вика овде немаме таков проблем, ова се се јужни србијанци, тука не дозволува ништо да се чепка, и они се исклучува таа приказка. Додека овие немаат кај да одат, едино кај што можат да излезат од таму е Бугарија. На влез во Бугарија ги пречекуваат и им викаат, потпиши овде дека си од дедо, баба, прадедо бугарин. Тие позади имаат андарски пушки кои што ги држат на нишан, а пред себе имаат ливче што треба да го потпишат. Покоен академик Иван Катарџиев, мислам дека денеска се превртува во гробот и многу ми е жал. Многу убаво тоа го дескрибираше во историја на македонскиот народ, ми се чини во четвртиот том, каде што точно ги дескрибираше сите оние да кажам, здруженија кои што се формираат од страна на овие македонци, кои практично си ги носат имињата на своите села, од каде што доаѓаат оригинално, и ги прават тие, да кажам така, кружоци во кои што ги негуваат својата традиција и култура. И да биде поинтересно, бидејќи бугарската држава тоа го гледа тогаш, и гледа дека тие се концентрираат во Пиринскиот дел, почнува по известно време да ги разбива, па ги носи горе на Црното море, на кај Варна, и така натака, и така натака. Тоа е голема значи, приказка. Ова е сега само оправдување се што правеле наназад? Видете, нив им е јасно дека тие сега ние го начекаа да моментот. Влеземе, да не не тупат да влеземе во Европска заедница. Така е. Они бараат што сега од нас? Да кажеме дека сме бугари. Јас го кажав и да кажеме дека сме бугари. Што со тоа? Видете, Јанко, ако јас треба да одлучам, еве се како индивидуа. Никој не ме разбира, ама изгледа никој не се ни осмелува во тоа. А пак на крај ја ќе испаднам најнеписмениот, ќе испаднам во право. Секако ќе испаднеме, не се секирите. Луѓе што имаат широка мисла обично секогаш. Што е крајната цел? Зошто толку инсистирање? Сега толку сме јас, у НАТО сме, не има, влезени сме во Обединети НАТО. Еве и да кажеме тоа дека се морковчиња. Еве и да кажеме дека сме дека сме бугари. Само за да влеземе. Еве да речеме, најлошата ситуација. Прифаќаме све како што Заев вика, све прифаќам. Све ќе прифаќам за да влеземе. Што се последиците? Како конкретно утре тоа што ќе значи? Дека некој Аспарух ќе дојде и ќе ми биде премиер? Не. Видете, што ќе стане? Ќе дојде војска бугарска, ќе не земе? Или се подготува големиот план од Илирида, која е прогласена независност дека ќе се подели Македонија, па делењето дека ќе се дојде... Еден мој драг колега, кој што е нели со албанска етничка припадност, вака ми вика, кога вие можете да дозволите да бидете бугари, зошто ние треба да ве почитуваме? Вие треба нас да не убедите, значи, до некаде има право. Бидејќи рационално битие се познаваме долго и доста не стави во мисла. Мислиш ли дека има политичка игранка за конечна поделба на земјава? Видете, тоа пак уште малце ќе им трае и се зависи од нас. Не, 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 реков дека тоа утре. Не, но, то, ова ли е крајната цел? Видете, вака сега. Значи, мислиш дека ако влеземе имат, во Европска унија може да дојде кога до кога ќе влеземе, Јанко, во Европска унија? За 15-20 години, за да речем. За 30 години би влегле, дали ќе постои Европска унија така како што постои сега? Па добро, еве, нешто, мене 10 години ми збореа Меркел како е готова. Еве, Меркел е уште на власт. Не, ворете тоа, Меркел. Исто и капитализмот дека пропаѓа, еве го капитализмот. Ние забораваме еден голем глобален процес кој што се случи пред нос, не се случи. А големите сили, тие кои што имаат инсталација и обврска тоа да го спроведат,
добро го злоупотребија, бидејќи ние бевме слепци. На што? Брекзит го забораваме. Добро. Мене ми се англичаните секогаш добро кормило за процесите кои што доаѓаат или промените. Еве, ни финансираат тоа е друго. Во образованието. Тоа е друго. Како, е и они утре ќе го извадат, дека тоа било за родовите прашања, се а не им кажале за националниот. Не, јас немам, не сум омилена по амбасади. Не, во ред. Кој ќе се среднете, што ќе ви избори? Председателот на Европска унија така нема да ви избори за Европска унија, како што британскиот амбасадор ќе вие во Европска унија што вие, ама вие не сте, ама остај не гледај нас. Да, па тие имаат свест и знаат како да си ги заштитат своите национални интереси, додека ние дозволивме да ни се случува процес. Ама каква корист има? Каква корист има да не тера нас во Европска унија? Ама тоа е негов проблем дали он ќе не тера, проблемот е ние што ќе прифатиме. Тука ама сите не проблемот. Тера, ако иста не... песна од видете, сите амбасади се кажа, тера. Ние мораме во Европска унија. Јас и нема друго. Освен, ако сакате, 90% од вашите сопартици што биле овдека, биле НАТО, ЕУ. Ник... Вака, и јас сум на таа страна, и јас сум исто прагматична и верувам во истото. Многу пати луѓе ми велат како може кога ти си свесна, знали, поотворен ти умот и така натаму, но не се работи за отворен ум, се работи за реална ситуација. Јас, вака, само ќе ви кажам една работа, во што се разликуваме од овие што сега владеат? Разликата е многу, многу суштинска. Нас не интересира како ВМРО, Македонија... Да помене збориш? Да. Добро? Значи, па ја не би била во ВМРО да помене да се излезе од таа рамка. Мислам што тогаш би правела тамо, можам да бидам и самостоен или говорник и така натаму. Ние веруваме дека можеме тоа да го донесеме добро за Македонија и Македонија да оди напред, а не да му донесеме на некој друг добро што сака да го искористи од нас. Ме сваќате? Но ние сме исто така свесни дека сме мала држава и дека мора да бидеме мудри. Е сега мудра политика бара искуство. Мислам дека покрај сите овие три премрежа што ги поминавме овие 30 години, веќе тоа искуство е стекнато. Сега треба мудро да се весла. Далеко од тоа, дека ние треба да бидеме евроскептични. Зошто а каде би оделе? Зошто го прави ова Бугарија? Ја уште не знам. Бугарија го користи моментот, Јанко. Зошто? Кога детето е слабо, кога грдото пајче е само, сите ќе го клјукат. Еве, ај ќе ве поставувам прашање за да си ги потврдат нивните историски фалсификации. Зошто? Па затоа што тоа е романтичарска идеологија, тоа е нешто што нив ги привлекува уште од втора половина на 19 век. И уште еден момент. И со која цел? Бугарското општество. И со која цел? Кој го води бугарското општество? Кој се начелни? И сега знаете како? Најживе јас да сум во комисијата со Бугарија и баш сакам и на Зоран Заев ќе му го поставам истово прашање, бидејќи јас не се плашам јавно да му се обратам. Ќе му го кажам исто. Еве сега ќе го кажам првпат кај вас. Кога јас би била дел од преговарачкиот тим со Бугарија, би ги прашала следново. Дајте ми ги листите на сите македонци кои што го направија бугарското општество. Да не испаднеме повеќе македонци од колку бугари. Ајде вие редефинирајте кај вас. Ние имаме еднонасочна дискусија, тоа не укажува на почит. Кога ние двајца преговараме на одредна тема, мора и вие да дојдете до пола, ја да дојдам до пола за да се разбереме. Овдека имаме само јесмени и климање со глава. Ама немаме друг услов, затоа што они не уценуваат. Како да не уценуваат? Да не ни... Видете, има одредени принципи за кои што не се поминува. Ние дојдовме до Гоце Делчев, а и за тоа Заев пружил рака веќе со Бојко се договориле, па се случи нешто ука-бука, па јас меѓу првите излегов зборував, ме правеа хистерична, параноидна, не знам што, и поминаа неколку месеци, после моите зборови, моите текстови ги зборуваат други така натаму, ако не битно. Мене ми е битно да се застане на патот на нешто што е безумие. И тоа е глупаво. И така натаму. Но што се случи по тоа? После видовме дека тој не се договорил само за Гоце, тој се договорил до 44-та. Ние треба сите да сватиме дека тоа не е во лудата глава на ВМРовците и дека ние тука нешто хистеришеме. Туку тоа е реалност. Мислам, зошто јас би излегла од мојата најубава комфорна зона на академијата, да работам со млади умови, да создавам утре титани кои што ќе водат и државата и светот ќе го газат, за да се занимавам со овие работи. Зошто го прават тоа бугарите? Затоа што си го спроведуваат планот. И што ќе постигнат? Па добро, ќе направат нова геополитичка прераспределба на Балканот и тоа. Што значи тоа нова геополитика? Па не знам, Јанко. Практично не знам. Јас тоа се што би било, кога би било. Не би можела да спекулирам. Ја морам да спекулирам. Да, јас не смеам, знаете зошто? Тоа значи прекрујување на граници. Затоа што нова геополитичка. Многу работи укажуваат дека одиме натаму. И ако видиме како се случува се синхронизирано, поразително беше
е за Заев, мислам дека го закопаа комплетно во земја, кога излезе Бојко и кажа дека помагал во процесот на нели изработката и подпишувањето на преспанскиот договор. Па не гледате тука симултана игра помеѓу две соседни европски држави наспрема една малечка, немокна, кршлива држава. Како сега ова да го врзам ја со Британија? Дали тоа треба да врзам со нефункционалноста на Босна и на Косово, кои, ако се редефинира, дефинитивно и Македонија ќе дојде до редефинирање, ако иде на овие работи? Ако говориме геополитички, ова е моје стручно размислување, не е партиско. Ако зборуваме во тој еден, тој малце подруга димензија има тој, тоа прашање, треба да се вратиме на некои други процеси на светско ниво кои што се случуваат. Ние денеска имаме будење и кревање на Кина, имаме сериозна, да речам, доминација на Индија, зборувам индустријски и со финансиски, секако. Ние сме под шапата на Соединетите Американски без оглед, држави. Без оглед, и нема да ја пуштат оваа вака, територија. Па, видете, они нивната... Па добро е што се тука. Јас сум задоволна од нивното присуство, и се друго ме вознемирува и познавајќи ги нивните методи е многу страшно. Така што тоа е добро што се тие уште присутни тука. Но да не заборавиме, пред некоја година кинезите го купија Солунското пристаниште. Имавме еден проект за Вардарска долина за нели за тоа е француски проект. Ете така. Значи имаме што требаше да носиме. Побрзи услуги на кинеските производи кои што требаше да се рашират и тука. Тоа е ширење на новото влијание. Тие процеси нормално дека ги плашат овие големи сили кои што досега беа да речам и во нели мултиполарниот свет, но и во унитарниот свет каде што нели еден долг период униполарниот се извинувам каде што Америка беше доминантна. Но тука имаме уште еден проблем. Проблемот во редефинирање на самата американска стратегија во однос на тоа што тие ќе развиваат. Зошто се уште главна дејност има воената индустрија? Зошто не се обидува да ги барем една третина да ги намалат вредностите што ги споделуваат со Кина и него донесува тоа во нивното домашно производство? Тоа создава простор дека повторно конфликтите ќе бидат тема на денот. И да не заборавиме. Па не овде, ни целиот свет. Па не ли сме овде на линија на огнот? Па не баш. Вака, мислам дека во текот на оваа деценија се помалку ќе бидеме интересовна сфера на големите сили. Во аспект на тие процеси. Фала ти, конечно значи, излеков реченица практично. Тоа ќе биде добро, но не треба да заборавиме. Ердоган, ако Јанко нема проблем, не ми е забавно, јас не знам дали се успевам да кажам, но сакам многу работи да кажам, ма малку неограничено времето. Да не заборавиме, Ердоган во моментов време, имам, можеме и повеќе, милион бегалци од Блискиот Исток кои што ги држи и трпеливо ја очекува Европската Унија да превенира и да направи нешто во врска со тие луѓе. Што ќе се случи ако тој се налути и ако ја подотвори границата? Па, ќе и му историат повеќе кеш, како во Византија што гледавме. Или ќе бидат овие центри што ги направи Мила Царовска како министерка за труд и социјала, кои што се реновирани, спремни и празни. А кажи ми, зошто во една ултра богата Саудиска Арабија се изградени кампови со шатори, со кујни, со клими, ама бегалците ниту еден не отиде не таму. Сите сакаат у Немачка. Сите сакаат во Германија, точно. Но Германија ќе ги земе само они од кои што ќе има потреба. Останатите ќе останат на Балканот. Што со целава работа? Не можам, мене ми е најтешко во целава работа да еве, без оглед што историчари преговараат во таа комисија, дека исто како математичари да се во комисија. И сега редефинираме 2 плюс 2 колко е? Видете, јас вака би рекла, ги познавам сите нив и од пак ќе ви кажам, има луѓе кои што многу ги почитувам, сум научила кога било времето за учење, има некои кои што помалку ги познавам, но сметав дека никогаш не би се дрзнале да излезат од рамката на она што е национална историографија. Самото преговарање за оваа тема е абсурдно и ступидно. Ја се согласувам. Мислам дека и луѓе од СДСМ се согласуваат. Да. Ама немаме избор. Ама како немаме избор, ние си го наметнавме тоа. Ние наметнавме, нашиот избор е наметнат, бидејќи двете главни партии имаат една одредница, ЕУ и НАТО. Ако? Таа одредница не доведе
да разговараме и за Гоце Делчев. Не, не не доведе таа одредница, не доведе неумеењето да се постави на време јасна црвена линија за што ќе дискутираме. Пак ќе ви кажам, можеме и со бугарите, и со грците, и со, не знам, соседна Албанија, Косово. На Груевски не можеме... не успеа, ништо не видете, успеа тоа. Во ред, но се обиде. Се обиде човекот. Ништо имаше обиде. Не е така. Значи, договорот со Бугарија се преговараше во негово време. Не се подпиша само заради историјата. Ама тогаш не повикаа сите, и нас најмалите, и тие најголемите. И не прашаа, која е цената? Видете, тешка е цената да бидете предавник и сите да ви се смеват и да ве мразат. Не е секој подготвен но да биде тоа. Но цела меѓународна заедница, ја не гледам дека ВМРО ДПМН во овој момент има силна меѓународна поддршка која ја поддржува принципиелноста на која ја застапува, барем за основните човекови видете. Права на македонецот, тако ништо збора. Од друга страна. Од друга страна, незавршени избори, американскиот амбасадор искача честитам. Имаме попис, нема да разговарам со вас за пописот, ќе разговаравме ако заглавивме за друго. Што рече? Го поздравувам законот за попис, иако пола земји во Европа ги откажаа пописите така. Заради пандемијата, кај нас добиваме сигнал од калето, терај со пописот. Видете, порете да се има попис, попис треба да има. Реформата, британците ја плаќаат. После Брекзитот, излезени, они ни бараат европска реформа овде када правиме джендер фри. Видете, тоа е окей, пак ја кажам за джендер. Тој дел е најмалку дискутабилен во однос на она што се обидува да се спроведе. Што целата работа, знаете како, ја воопшто, мене многу ми нервира таа приврзаност со србите што имаме, македонците, онака, едноставно, кад си убегиш, онда е тоа цел свет. Ама стварно сме многу искомплексирани. Ама они многу убаво го направија. Они не изгалија како девојка. Па ни купуваат свеќе, па ова, па не возеа со колички, па све, па дојдите, па дојдичемо, па ова, па она, па се изгради пат, па автопат, па се измеша, фамилии се измеша и така натаму. Ја не видов бугарите да изгради една железница, да изгради еден саглам пат. Па тоа е наша Берово, грешка. И така натаму. И тоа е наша грешка. И наша грешка, и ние ништо не градевме. Тоа е ама нели се, они поголемите и појаките. Е, па јас тука им го кажав тоа, им го кажав во срцето на Софија. И ја ке ти кажа. Во овој момент, ја сум за да има една, србите се обидува со Пинк телевизија. Супер, требаше да обстане. По мене требаше да обстане. Зошо да нема и бугарска телевизија кај нас? Зошо ние, Јанко, јади бурек да се да, знаеш, да тера? Знаеш зашто секогаш србите, хрватите, црногорците и босанците, заради па и словенците? Не само заради Југославија, бидејќи тие не го дискутираат нашиот национален ентитет. Е, не го дискутираат. Тие не ни викаат на нас, ти си да, бугарин. Да, србите ни ја негираат суштината. Црква. Видете, за црквата можеме да дискутираме, бидејќи да тука имаме многу големи нема. Гревови, значи во однос на политичките елити што се случувало, знаете, многу работа има тука, тоа се 30 години исто процеси, ама тоа е долго време треба да обратиме внимание. Тоа е голема тема и друга. Како тоа бугарите... мислат дека ќе прифатиме дека сме бугари после 2-3 шамара? Како мислам со една така антагонизам? Ја се согласувам со мојот глед. Никаде по на своје не сум се чувствувал освен кога сум идел у Бугари. Прекрасна е Софија, прекрасни се Бугарите. Зборвам, јас, ама стварно мирите. Ке прошетаме на Витошка историјата, ке си ама ја видиме. Ама немам проблем, Сандански ми е као да не сум излегол од Македонија. Сандански, Славко Ковачев и многу други. Сакам да кажам... Ама тие се македонци, наши се тие, не се бугари. Не можам да разберам ваква политика. Што е тоа со два шамара? Зошто така, со таква агресија? Од каде им произлегу? И како тоа поминува, бе? Поминува кај цела меѓународна. Не се слепи. Они знаат, бе, меѓународна знаја, у амбасадеве имаат принтови, ке ги добијат онкави купови, што сум јадал ја бурек вечерва во емисијата, а не па бугарите што изјавиле за Македонија. И сето тоа поминува. Мене тоа Јанко, ме плаши. Нема да ти кажам каде, мене, но ке ти кажам една моја многу близка држава европска, која што беше многу, јас мене многу ми значи. И многу... На редефинирање на македонската држава, поточно припојување, поделување или некакви администрацији. Не видете, тоа се се, ние можеме да предпоставуваме што би било, но сакам да кажам, толку се крути во тој дел и точно може човек да знае што му се случува, само... Една, сам човек не може ништо да смени, треба да се создаде нели една поголема чувство и поголема енергија. Очигледно е нечи се што е македонизам и љубов кон Македонија се бележи како национализам и е срамно. Но тоа е
перцепција на некој кој што така намерил нешто да истера на овој или на оној начин. Во што верувам јас? Верувам во нашата зрелост. Верувам дека ќе излеземе од осредноста и од тесноградоста. Може ли ВМРО-ДПМН да направи тука квалитативна промена, а Исчекор да направи она што Јанко, Груевски не можеше? Ние имавме, јас морам да ви кажам, и времето на Никола Груевски е многу, едно најсветлите раздоблја на, како би се рекле, периоди на, во историјата, поновата историја на Македонија, и има многу работи кои што само можеме да се гордееме и да сме благодарни. Имаше и грешки, имаше и други работи, но тоа е долг период на владење и тоа тука апсолутно немам дискусија. Ниту еден од СДСМ еднашка не каже зашто не се случи во 90-тите години, ниту па осуди некој олигарх, еве гледаме уште ги ранат и уште се соработуваат и ги товат со пари, а камо ли па да искоментираат, така што веќе тоа не би си го дозволила ние, ниту па би прифатило некој друг. Но исто така верувам и знам. Тека и она што го понудивме на минатогодишните предвремени парламентарни избори и тимот кој што работевме на сето тоа и она што верувавме дека може да го направиме, тоа е квалитативна промена и тоа се европски вредности. Оти нас, без оглед на сите удари, сопки и неправилности кои што ни ги наметнаа сите овие, речи си, 4 години, ние сепак имаме лидерство кое не се не мислите снограда, туку ете заминуваат, одат кај своите европски пријатели и сакаат да дадат на Македонија помош, бидејќи среќен и богат човек е она, нели, во фигуративна, во метафорична смисла, оној човек кој што и другите околу себе ги гледа срекни и задоволни, а граѓаните треба да одлучат. Госпоѓо Василевска, ви благодарам на ова исцрпно излагање. Ми беше чест, се надевам дека беше интересно. Почитувани гледачи, тоа беше се за вечерва. Лека ноќ и пријатно.